Само момент да уклучиме да бидете поубави. Добро утро и добро дојдовте на 17-тиот по ред традиционален куп Магдан 2025 година. Времето малку не ни е погодено, ама риболовци сме, ја пробаат. Значи, не ни е погодено, но ќе се потрудиме да издржиме, значи, онака како што треба и верувам дека уловот ќе биде пристоен и на крај ќе имаме добро мерење на времето. Пред да започнеме со свечената церемонија на отварање, ќе ги замолам домашните, ајде тука да ја слушнеме химната на Република Македонија. Пред да ви бидат соопштени поединостите околу делот, значи, на натпреварот, Маријан Велјановски, претседателот на Здружението на спортски риболовци Магнам, го замолувам да се обрати и да го отвори. Повели, Маријан. Благодарам. Добро утро, првин на сите. Благодарност што по ова време и овие временски услови сите повикани екипи се присутни. Уште еднаш се покажа дека на рибарите не им смета времето и волјата за риболов и за натпреварување. Езерото Гогомонт ви е познато. Ова е 17-ти куп на Макдам, веќе повеќе од пет-шест пати го тука организираме. До сега сме задоволни како е било, мислам дека и овој ден ќе биде исто. Со оглед на временските услови, уште еднаш бистро од мене и го прогласувам овој куп за отворен и кој е најдобар нека победи. Значи вака, како се запишани на ливчињата? Еден, два, три, А, Б, В зона. Ги имате стартните места? Се договараме кога ќе бидете спремни или веќе 10 минути ќе имав прихрана, тој потроши. Е, 10 минути ќе имате прихрана, значи на барање на. И што имавме друго? Е, сега имаме од домаќинот една молба кога ќе заврши натпреварот. Да сите се спакуваме, нели, кој што е ред, и замоли, ако може, со чизми да не бидеме во објект. Значи, да облечеме патики, чевли и се. Тоа е од домаќинот, бидејќи стварно ќе биде. Треба и босики да. Не, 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 боси, не е проблем, што е? Не, не, не. За гумени чизми. Ето тоа е. Нешто друго околу делот на Како, 9 ќе Кога почнува? 3 сати е. Или 9? Значи, 3 часа трае натпреварот. Сега ни е 8:10. Тука и 9 и до 9 и пол. Вака, јас во 9 ќе прашам дали сте подготвени. Ако не сте, во таа ситуација 9:20, во 9 и пол започнеме. Ајде, ајде, ајде. 9:30 почнува натпреварот. Маче!